ВМРО ДПМН ужива доверба кај повеќе од двојно повеќе граѓани во споредба со СДСМ, покажува најновата анкета на Институтот Павел Шатев за испитување на перцепцијата на граѓаните за повеќе актуелни прашања во земјава. На изборите закажани за 5 јуни 37,9% од граѓаните велат дека ќе го дадат гласот за ВМРО ДПМН, додека за СДСМ ќе гласаат 16,1%. Повеќе од половината од анкетираните гласачи својата доверба за еден премиер би ја дале на Никола Груевски, 52,3%, додека Зоран Заев на премиерското место го посакуваат 19,1%. Над 67% од граѓаните во работата на Катица Јанева и на специјалното јавно обвинителство препознаваат обид за политички притисок врз власта со неиздржани обвиненија, покажува анкетата на Павел Шатев. 64,3% од 1075 анкетирани немаат доверба во нејзината работа. Од тука не се за изненадување 88,4% од гласачите, врз кои обвиненијата на СЈО кон одредени функционери на власта нема да влијаат врз нивната одлука за кого би се определиле наследните избори. Специјалната обвинителка Катица Јанева денеска не дојде на Советот на обвинители, каде на дневен ред беше разгледувањето на извештајот за нејзината работа, што на собраниска седница ќе се најде на 28 март. Председателот на Советот на јавни обвинители Петар Анески смета дека присуството на Катица Јанева на разгледувањето на нејзиниот извештај е неопходно, затоа што, како што рече, станува збор за специфичен извештај во кој има многу нејаснотии. Сите членови на Советот заклучивме дека е нужно присуството на Јанева, бидејќи има доста нејасноти и ги интересираат одредени проблеми кои се наведени во тој извештај. Од тие причини извештајот ќе биде разгледуван во среда во 11 часот. Повторно ја повикуваме да се појави јавната обвинителка, која и овој пат покажа непочитување пред Советот, како и предходно кога ги запираше обвинителите да дадат свечена изјава, рече Аневски. Околу 75.000 гласачи ги има само во една база на МВР, но не и во другите бази на податоци. Според информациите, речиси 90% од овие гласачи се етнички албанци, а за повеќе од една третина од нив МВР веќе ставила забелешка дека подолг период се иселени од Македонија, покажуваат информациите од Државната изборна комисија. По вчерашните бројки објавени од опозицијските медиуми, ДИК вчера соопшти дека ги смета за спекулации сите информации во медиумите во врска со наводните резултати од вкрстените проверки. Според податоците на Државниот завод за статистика, во 2015 година бројот на активно население во Република Македонија изнесувал 954.924 лица, од кои вработени се 705.991, а 248.933 лица се невработени. Стапката на активност, според Државната статистика, во овој период е 57%, на вработеност 42,1, додека стапката на невработеност 26,1%. Унгарија планира да ги затвори прифатните центри за мигранти, соопшти тамошната влада. Владата го полномошти министерот за внатрешни работи Шандор Пинтер да ги затвори унгарските центри за прием на мигранти, соопшти кабинетот на премиерот Виктор Орбан. Министерот исто така ќе има задача да процени дали тие центри ќе бидат потребни во иднина. Кабинетот додаде дека наместо 6 центри ќе бидат изградени 2 заштитени објекти во близина на австријската граница. Според унгарскиот печат, во нив ќе бидат поставени обични шатори. Унгарија, преку чија територија минаа 400.000 лица пред да бидат поставени заштитните огради, одбива да прифати каква било квота за преразпределување на мигрантите во Европа.